Прво пливаше и освојуваше титоли, потоа се женеше и правеше деца, а сега реши да се пресели во Словенија. Причина? Новата љубов и петиот брак. Кај Александар Маленко секогаш нешто се случува. Сепак јавноста најмногу се интересираше за неговите случувања на приватен план, сфера каде што важи за вистински мајстор. После бракот со водителката Сузана Турунджиева, актерката Јелена, русинката Татјана, охридјанката Фани, пливачката легенда Маленко повторно заплива во брачните води. Александар не е моментално во Македонија, но тој ексклузивно за Бекстејдж ни ги откри деталите од неговиот љубовен и приватен живот. Човекот кој го нарекуваат македонскиот Казанова и неголемиот заводник, ексклузивно само за Бекстејдж ни откри со што го освоила новата пета поред сопруга. Најпровин, благодарност за вашата покана, вашата емисија Бекстејдж. Метка има свој со комплетна своја искреност и упорност со сите своји намери како и како спортист, нормално и како личност во последните 26 години. Кога, нели, последен пат, 96-та година на Олимписките игри, се видовме, па секој заминал, нели, по свој пат нормално и со своја сексипилност, своја убавина која што, нели, не е избледена од пред 26 години. Свакаш, нели, секоја жена е на свој начин, ако кажеме, убава, и внатрешна и надворешна убавина, нели, кој како ја носи. Моментално живеам, значи, со постојана адреса на во Марибор во Словенија, што, нели, со својата сопруга и со семејството. Можам да кажам, не сум се преселил, значи, ни едното, ни другото, ни работа, ни приватност. Меѓутоа успеав да некако двете работи ги спојам во случајот со адреса на живење на едно место. Пошто, нели, знаеме Словенија, Европска унија, знаеме Руска пливачка федерација во Ньон, Светска пливачка федерација во Лозана, своите обврски согласно моите работни нови позиции, нели, се зголемуваат, така да многу по-лесно успевам, нормално, од својот дом во Марибор да бидам секаде навремено, сепак и, нели, назад, како секој човек со својата фамилија. А дали полесно им судиме на другите отколку сами на себе? За жал, последниве 15 години ние станавме едно неписмено, тотално општество, изобличено, со вредности над 90%, кое што упорно, нели, и медиумите, нели, и експертите во наводници го кријат од здравото општество, здравите луѓе, кои што, за жал, во мал процент останаа. Секојдневните прифаќање на нездрави вредности на живот, нели, од нашата блиска околина од Балканот, ги прикажуваме како основни вредности за живот, заради истото, нели, јас им порачувам да си продолжат понатака самите исти, со рекла, казала и коментари, нели, со 50 денари или 80 центи едно кафе да пијат цел ден и да го лигават, и да останат тоа што се, нели, канцер на едно општество кое што е пример за губење на својот идентитет. Генерално посакувам се најдобро, нели, на прашањето кое што ми го поставите во врска со каков однос сум со останатите претходни. Не кажа и каков татко е. Јас сум растен во семејство со здрави општествени вредности. Преблагодарен сум на моите родители, мајка ми и татко ми, кои што ме донеле на овој свет и кои што ме научиле на три основни вредности уште од кога сум, нели, заодел, а тоа се, нели, култура, почит и одговорност, дисциплина. Значи, основни работи за кои што, нели, секој родител треба на своето дете да му ги каже кои се тие. Улогата на дедо, нели, млад дедо, како викате, тоа веројатно остана годините и кога ќе треба да ја носам таа улога со бастон, нели, како викате. Како е подобро? Како би ја дефинирал љубовта и бракот со оглед што имам големо искуство, како викате? Вите, секој човек си знае најдобро за себе што му е потребно за да биде свој и жив, едноставно да се осеќа.
Кога тоа ќе го најде, може да се каже дека успеал за себе и да живи онака како што посакува секојдневно додека е жив. Пошто единствено нешто што не можеме ни со пари да го купиме, а тоа е времето. Времето кое што, нели, не може да го вратиме, назад. Така да бе поздравувам, посакувам секојдневно позитивна енергија, живот, самите во себе и за сите околу себе што ги почитувате. Поздрав од Словенија, од Александар и Метка. На крајот на денот сите задоволни. Маленко дека си најде нова љубав, а ние бидејќи добивме одговор на се она што не интересираше.